Се ближи крајот на 2022 година, па мислам дека е време да се осврнам на кратко за тоа што се случуваше во сферата на работничките права. Не знам за вас, но мене ми се чини дека темата работни односи се уште е заглавена под некој тепик. Со оглед на тоа дека оваа сфера е споредна во Македонија, не ме чуди што тоа е така. Може би ќе стане поактуелна кога ќе дојде време да се отвори поглавието кое што ја третира оваа сфера при преговорите со Европската Унија. Тоа е по главието 19, социјална политика и вработување. Може би тогаш работите ќе излезат на виделина. Како и да е, останува времето да покаже. Во 2022 година, според мене, немаше некои големи поместувања во сферата на работните односи, освен тоа што луѓето и понатаму продолжија да се иселуваат од државата. Платите не забележаа некакво зголемување, но инфлацијата и тоа како. Податоците покажуваат дека индексот на трошоците на живот во ноември 2022 година во однос на ноември 2021 година бележи зголемување од 19,5%. Но ова е само на хартија. Секој еден граѓанин кој пазарува по продавниците знае дека инфлацијата е многу поголема, а за скрената инфлација па да не зборуваме. Едно од основните, но воедно едно од најпрекршуваните работнички права на работниците е неисплаќањето на плата. Во изминалите години имаше случаи каде што во одредени компании на работниците не им беа исплаќани плати, па по објавувањето јавно на овие податоци од страна на управата за јавни приходи, претпоставувам дека дел од работодавачите ги исплатиле платите, а дел можеби подолго време ги држале своите вработени без плата. А некој може и воопшто да не им дале, па луѓето дале отказ од работа. Има и такви случаи. Јас навистина не можам да разберам. Ако не може да им исплатат плати на работниците, нека прогласат технолошки вишок. Можеби не ги бидува за водење бизнис. Можеби наместо газди и тие треба да бидат работници. Не секој има предиспозиции да води компанија и тоа е во ред. Само некои имаат големо его, па не можат да си признаат дека едноставно не им оди. Неодамна финансискиот портал Пари имаше објавено дека во октомври и ноември изгаснале 707 фирми. Најголемиот дел од нив биле од трговскиот сектор и преработувачката индустрија. Сигурен сум дека дел од нив пропаднале како последица на енергетската и економската криза, но моја претпоставка е дека некои од нив пропаднале и поради тоа што немале добри деловни резултати. Самите бизнисмени велат дека природно е одредени компании да затворат токму поради неуспешното деловно работење. Тука некаде се и оние газди кои остваруваат голем профит, но некако не им се дава од џебот или не им дава душата да извадат пари од џеб. Истите најчесто се водат од слоганот кој ги шиша работниците, јас да си купам нов џип. Секако тука вреди да се спомене дека има работодавачи кои што си го уживаат заслужениот луксус, но водат сметка и за своите вработени. Па не само што им исплаќаат плата на времено, туку им даваат и бонуси и им овозможуваат дополнителни бенефити. Се наоѓаме во период од годината кога треба да се исплати регрес за годишен одмор или К15, кој треба да им се исплати на вработените во приватниот сектор до крајот на декември. Само што тука има еден голем проблем. Некои од вработените ќе добијат помал износ на К15 од предвидениот, кој оваа година изнесува 12.740 денари, а на некои ќе им биде исплатен, а потоа и побаран назад. Голем дел од работниците знаат дека не треба да ги враќаат парите, но со оглед на тоа што им се заканува отказ од работа, принудени се да го направат тоа. Според мене, неисплаќањето на К15 е едно од најпрекршуваните работнички права во Македонија, а тоа го потврдуваат и податоците од ТЕДЕН, но и Државниот трудов инспекторат, од каде што на почетокот на оваа година во изјава за порталот Работник рекоа дека најголемиот дел од пријавите биле за неисплатен К15. Баш ме интересира колку ќе изнесува бројката на пријави за неисплатен К15 за оваа година, но нема да ми изненади ако е голема. Со оглед на тоа дека кај некои газди и покрај тоа што губат работници, не само поради неисплатен К15, туку и прекршување на други работнички права, многу тешко се крева свеста дека резултатот од своите недела го плаќаат со катанец на врата.
Би било крајно неблагодарно од моја страна да не ги споменам и оние компании кои редовно исплаќаат К15, како и оние како што е на пример Алкалоид, кои исплаќаат многу повеќе од преведената сума. Незалудно, фармацевтската компанија е еден од најатрактивните работодавачи во Македонија. Знам дека читајќи го ова, собствениците на малите компании ќе си речат дека не може да се направи, ама баш никаква споредба меѓу Алкалоид и нивните микро и мали компании. Јас не правам споредба. Сите знаеме дека малите фирми ги немаат оние финансии кои ги имаат на располагање големите компании. Но тоа не значи дека не треба да им ги исплаќаат парите на работниците кои им следуваат согласно законите и колективните договори. Во случајот колективниот договор за приватен сектор, кога сме кај К15, според мене, во спогодбата која што е потпишана помеѓу Организацијата на работодавачи и Сојузот на синдикати на Македонија, има еден мал пропуст. А тоа е што не е дефинирана сумата која што би требало да биде исплатена доколку одреден работодавач се соочува со финански потешкоти. Па така, некои од работодавачите го користат тоа и исплаќаат сума на работниците во износ од 2 или 100 денари. Да бидам на чисто, тука не обвинувам никој, особено не организацијата на работодавачи која што верувам претпоставувала дека фирмите ќе имаат во предвид дека исплаќањето на помала сума не значи 2 или 100 денари. Но очигледно кај нас треба да се да биде дефинирано за да не се вади со тоа дека не било нагласено колкава сума треба да се исплати. Како што имам напоменато многу пати претходно и се изгледа дека ќе се осврнувам на ова и понатаму. Во Македонија се прекршуваат речиси сите основни работнички права, од кои две напоменав погоре, а останатите се право на здраво и безбедно работно место, неисплаќање на надоместок за прековремена работа, немање на регулиран работен однос, неисплаќање на надоместоци за ноќна работа, минат труд и така натаму. Тука некаде и е мобингот, кој што не само што ги нарушува работничките, туку ги нарушува и основните човекови права. Навистина има уште многу што да се пишува и да се зборува на ова тема, бидејќи нема кое работничко право не е прекршено во нашата мала Македонија.